Почитувам градоначалник на Охрид, почитувам председател на Съветът на град Охрид, почитувам господин Ралф, почитувам господин Ден Пановски, почитувам и драги гости, любители на природата и на Блатото. Моменталната состојба во акватичните екосистеми на светско ниво укажува дека антропогенниот фактор длабоко навлека во ритмот и на динамиката на природните процеси кои се одвиваат во нив. Водните области во централноевропските земји чезнуваат со голема брзина. Само 3% од мочуриштата во 18 европски земји се заштитени. Многу растителни животински видови, а со тоа и нивната генетска разновидност, се наоѓаат во опазени или се прети исчезнување. Голем процент на риби, влекачи, цицачи, птици и виши растителни видови во Европа, според паневропската стратегија, спаѓаат во групата на загрозени видови. Според истата стратегија, чиј потписник е и Република Македонија, е предвидено да се направат акциони планови за заштита на загрозените водни области кои имат важна улога во одржувањето на биолошката и пейзажната разновидност. Охридското блато Студенчишта представува интегрален дел на Охридското езеро кој се протегало северно и јужно од канала Студенчишта. Северниот дел на блатото конкретно е во 70-те години поради одржувањето на сеармиското првенство на ЈНА, преку ноќ било тампонирано, хортикултурно уредено и асфалтирано и претворено во модерен спортски центар. Со овој во на време огромен потфат на урбанизација на просторот во наводници, крајно е изгубен, според професор Мицески, најинтересниот тип на блатната вегетација кај нас во Македонија, вегетација која била единствена на Балканскиот полуостров. Вакви слични фрагменти има само уште во Јужна Франција. Со уништувањето на тој дел на блатото и со исчезнувањето на овој дел на блатната вегетација, започнато е регистрирањето на првите растителни видови кои чеснуваат од флората на Македонија. Тоа се карекселата, семецио полудозус, ранункулс лингва. Од представниците на ептиофауната, кои биле евидентирани во некои од застанатите кај неуништени канали, може да се сретна само ретки јата на грунец, моранец и мал број на млади, уште незрели крапчини. Како резултат на се поголемото неполно антропогено влијание врз животната средина, некои макрофитски видови од одредени локалитети веќе исчезнаат. Жолтиот локван, Нуфар лутеум, белиот лотос Нифеа алба и водениот роскот полигонен амфибиум, кои подобно се сецавае во блатото во близина на хидробиолошкиот залп во повеќе ги нема. Трагедијата на Охридското блато не завршува тука, таа продолжува. Во последните 20-тина години, иако е во непосредна близина на градот Охрид па и на хидробиолошкиот залп, тоа постанува незванична депонија на градежен шут и индустријски отпад. Залудни беа сите наши писма и дописи, состаноци, комисии, петиции, информации, реакции, па дури и метални огради и земјени прокопи. Преку ноќ ги снемуваше. На почетокот тоа беа мали површини, кои потоа доста срамежливо, потоа се по-агресивно се зголемуваа. На еден дел од намерно тампонираниот простор сега се наоѓа дендеролошкиот расеник на локалното комунално предпријатие, кој пак овој за нив безвреден простор го доби како замена за земјиште, кој потоа стана атрактивно градежно земјиште за стамбена изграда. За да биде уште поневеројатно на зима, кога наводно патот кон депонијата на Буква бил тешко проден, блатото стана времена депонија за комунален отпад. Дори се направи и локална патна мрежа. Архитектонската деградација на Охридското блато продолжува може би уште посурово со изградба на асфалтната патека помеѓу канала Студенчишта и Хотел Парк по целата негова должина од западна страна. Ова изградба ја прекина природната врска на блатото и езерото, при што природниот оток на вода во езерото од езерото од блатото е спречен, а со тоа се спречени и природните миграции на поголем број ципринидни видови риби кои порано раѓале на мрест во овој дел на езерото. Од тогаш па се до сега се прави разни комбинации во нечии планови. Во игра беа изградба на елитни вилски наседби со голф терени за VIP собственици, па дури изградба на висококатници. Сите планови им пропаднаа сега. Така требаше и така мораше да биде, никако поинако. Блатата представуваат гнездилиште на голем број водни птици. Поради постојаната деградација на овие водни екосистеми доаѓа до промена на подлогата, за тоа и доминување на квалитативниот и квантитативниот состав на блатната флора и фауна, која од своја страна представува главен извор на храна на птиците и останатите жители во блатото. Квалитативниот и квантитативниот состав на водните птици на Охридското езеро во блатото варира од година во година. Зимското пребрување во 80-тите години утврди дека во блатото биле присутни околу 50.000 единки, за да наредната година тој број се намалува и достигнува минимална бројка некаде покрај на околу 25.000 години. Последниве години тој број се зголемува, меѓутоа никако не може да постигне бројката од 50.000 единки.
Квалитативният состав на водните птици во Охридското езеро и во Блатото се движи помеѓу 14 и 18 различни видови. Според европскиот статус на загрозеност на водните птици на Охридското езеро и во Блатото престојуваат три видови надгрупи. Загрозени видови, видови чија бројност е во опатиње, како и видови кои што се сигурни во Блатото и езерото. Податокот дека тука се среќаваат и птици кои се ставени на европската листа на загрозени видови или видови чии популации се во опатиње, уште повеќе го прави овој проект оправдан, а и обврската за заштита на овој посебен екосистем како и бил дел од езерскиот екосистем на времена. Ако се земе во предвид дека површината на Блатото бива околу 40 хектари, која што за жал сега вече си преполовена, во споредба со вкупната површина на Трската која се наоѓа во езерото изнесува околу 80 хектари, може правилно да се гледа потребата и оправданоста од ревитализација на останатиот дел на Охридското Блато, кој сигурно ќе даде значен придонес и во обстанокот на орнитофауната на овие простори. Заштитата на рибните видови е недоволна, ако не се изврши заштита на станишнето и рибните плодишта. Одделен број на ципринидни видови кои се заштитени со Бернската конвенција се среќаваат и во Охридското езеро. Некои од нив за време на постоењето на природната комуникација на Блатото со езерото за време на периодот на мрест мигрирале во него и го извршувале мрестот во природни услови. Ако кон ова се додадат и некои други ендемични ципринидни видови, како и мощни значајни стопански вид Охридски крап, станува сосема оправдана ревитализацијата на Охридското Блато како најголемо природно мрестилиште на ципринидите од Охридското езеро. Обновувањето, заштитата и разумното користење на вака значени подрачја значително би го направило рибниот фонд на Охридското езеро, особено оној на ципринидите. Охридското Блато, поради неговата голема природна вредност како посебен екосистем, но и истовремено како интегрален дел од Охридското езеро, треба да има специјален третман. Тој има, како впрочем и сите плавни подрачја, извонредно еколошко, научно, културно и образовно значење. Заштитата на Блатото треба да се однесува пред се на заштитата на биолошкиот диверзитет на растителниот и животинскиот свет. Тој е во духот со стратешките цели на паневропската стратегија за заштита на биолошката и пейзажната разновидност. Како голем конститутивен елемент на Блатото е трската Фрагмитес аустралис. Таа го стимулира развојот на околната флора, микрофлора се јавува како добар субстрат за развој на перифитон, како храна за многу животински видови, а и како место во чии што заедници живеат и се размножуваат многу видови риби, водни птици и останати водни животни. Трската во Блатото и она во езерото има посебна еколошка вредност како природен биофилтер на различни полутанти. Интензивната абсорбција и акумулација на полутантите во ткивата и органите на трската во голема мера е спречила еутрофикацијата на водата од Охридското езеро. Со прочистувањето на водата, трската е зголемила можност за обстанокот на голем број растителни и животински видови, особено на оние кои имаат потреба од поголеми количества кислород и вода со помало загадување. Затоа комплексен трска во езерото и Блатото како негова интегрална целина треба да бидат посебно заштитени. Ихтиофауната на Охридското езеро се карактеризира со мало разнообразие, но малиот видов состав е пропратен со голем ендемизам и видови кои се ставени во Црвената книга на загрозени видови, кои не обврзува да се грижиме за нивниот обстанок, а тоа е можно само при одржување на нивните вековни рибни плодишта. Зачувањето на влатните површини како плодишта на рибите и изживалишта на голем број на водни птици и останати водни организми бара перманентен, стручен и научен пристап со финансиска поддршка за нивна ревитализација. Како крај резултат на напорите за нивна ревитализација и одржување и зачувањето на биодиверзитет на рибните популации и растителните видови во овој особено битен дел од езерскиот екосистем и негова валоризација како природно богатство на просторот. Накрај, дозволете ми да изразам голема благодарност до сите оние кои ни помогна ова наша данешна желба да се реализира. Благодарам.